Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Во ова видео правиме реакција на Бака Прасе, на песната која што изводи вчера пред 24 часа, се вика Лична, ја крстил така и за да не се поклопува со Аца Лукас, лична карта, ама окей, се работи околу тоа лична карта и темата е повеќето ги трола сите оние кои што сакаат да му унишат кариерата и случките кои што му се случија изминативе седум дена. Да, да не должим ние премногу, ќе ви објаснам, тука има и копи-пейст од еден познат на светско ниво пејач, али ќе ви кажам кои се тие цени, односно сцени, па да се префрлиме ние во видеото и да направиме реакцијата. Yeah. Значи, што од стартот можеме да видиме тука, окей, ова у средина, што ја гледате е нормална, натурал, а ова од лево и од десна се премногу пластифицирани, а што мене не ми се допаѓа, ама окей, тоа е за видео, он малце да ги трола другите. Ово гледаме тука, значи само еден спонзор му останало, Марконио Велнес Клуб, али окей. И тоа е тоа, да почнеме. Уште од почетокот гледаме одма разголување. Бака Прасе, нас. Фала, фала. 2020. Yeah, yeah, yeah. Да, да. Е, како што може да погледнете. Нас. 2020. Yeah, yeah, yeah. Фала бе, фала. Ова е копи-пейст од 6ix9ine песната Trolls. На Ники Минаж и беа залепени тие, за да не мамнат страјк. Така и тука, меѓутоа, тие сцени се премногу кратки кај Бака Прасе, а кај 6ix9ine се повеќе од 5 секунди, ама окей, добро, не, може би платил да не го страјкнат, ама нема врска. Продолжуваме. Да, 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 то сам ја, јас сам та, е, бака хладни ја. На почетоков, да, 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 то сам ја. Па, солиден почеток, да не те брукам премногу, али добро е, добро е. Се гура некако. Дебаг ти овозможува, како се вика ова, пат без пречки кон успехот за креирање на спотовите. Од друга страна јас тука. Ова се што радим за се вас е наука. Некоме сам рекол да е курва. Ха? Када чујам псовку, данас луѓе се згрозе, али може ако из нивове собе жали Бож. Битов ме потсеќа како на рап битка и на тоа да се искажува, е, ако сум ја што сум. На такво нешто, на таква слушка ме потсеќа. Па добро е, добар е битот, добра десетка ќе иде за него. Душ, од мене то су превелика дозе, поред за други и музичаре, ја отичам лоше. Лол, ајде се не ложите, греот да би било да пробате да се множите. Дојдите, едно едначено ми помножите. Идиот е дете коме е идиот родите. И се ме имитирају, хоќе да буду као ја, да псују као ја, лудују као ја. Тука има голема грешка. Не знам за кого се однесува ова, односно се однесува за целина на луѓе, али никој не би сакал да биде како тебе, ниту да пцуе како тебе. Секој може да биде свој, тоа да си го знаат сите. Може да ги следат твоите стапки, постапки, како да го наречам тоа, а меѓутоа не може да бидат како тебе, верувај. Верувај. Значи, не може да кажеш дека сите сакаат да бидат како тебе и да пцујат како тебе. Секој си има свој начин на нешто што го изведува. Затоа овој дел од песната е малку погрешен и не ми се свиѓа, али окей, песнава е тролање чисто, не е буквално на забавно нешто. Има и луѓе као ја, на чудно нуле као ја, али овде никој никад не ќе биде као ја. Завозим вагони. Едно нешто е сигурно, никој не може да биде како некој. Ме разбираш? Ти сакаш да бидеш, пример, Конор Мегрегор, можеш да ги следиш неговите постапки, ама не можеш да бидеш како него. Ќе си бидеш ти, ти, нема да бидеш Конор Мегрегор. Можеш да ги следиш постапките, како што кажав, ама не можеш да бидеш ист. Секој е различен. Ја у дану милке добијам, у стану Ова е јако, нели, во видеото, Чода што снимаше како влог некој и кога ги покани тие двете кај овој во станчево, сега намерно е направено, ама откако ќе се преобратат, мислам, ќе се смени, знаеш, Чода у женско. Делфин, јебеш га. И ќе ги покаже личните карти, ќе ги пушти. Пошто он тоа го кажуваше во клиповите претходни што ги снимаше, дека секоја следна девојка ја морам да барам лична карта, разбираш? Целата тема е околу личната карта се врти. Za Zimbabvonija, u danu Milke dobi. Стои. Лична карта. Ако имаш 60 години, ама можеш да имаш 16. Тоа е. Али женава, мислам дека е една од најаките у спотот. Остај другите тие. Ja mu stanu riba gomila, u svemu od njih bolji sam. Се што ради ми е лако, зовите ме Агит Изи, пизди, jer niko nema stasi su mi isti, vidi, ja uvek kažem šta mislim, mislim, ko vas jebe ja. Стара од што нема ова представа што да прави, само клати главата. Ајде, окей, знаеме. Простено е дека е во години жената, ама окей. Се нафатила за некоја пара плюс да глуми во спотот или можеби испаднала хумана и снимала за бесплатно, односно учествувала како улога за безвредна сума, односно 0 денари и динари кај нив што ги велат. Sam kao da sam baka grizli. A, nikad nisam imao filter, a to ljuti ljude silne, pa im kažem sikter. Koje besede sline zauvek bit ću isti. Само за да се разликува од 6ix9ine, како што гледате, на едната ја пречката вака со X, другата само ја стаил како низ зградите вака една ластик ли што ли беше тоа, сега ќе погледнеме. Kažem šta mislim, mislim, ko vas jebe, jak sam kao da sam baka grizli. A, nikad nisam imao filter, a to ljuti ljude silne, pa im kažem Е, да. Ау, налепница е тоа, уствари. Налепница, сори. Sikter, koje besede sline zauvek bit ću iskren, mala hoće da mi digne, ali više ne može bez lične. Стара. Банко, кад ћемо да завршимо да се јебемо? Ja sam posebno sposobna osoba, ej, društvo je prepuno prepotentnih snobova koji misle i smeju se onome što Значи, старава ви е врв. Тоа е ненормално, еј. Ja izgovaram, a sto puta gore stvari rade u svojim sobama svako. Уште од старт се гледа дека е Чода по тоа периката. Али добро, добро испланирана шема. Je moralan kad kaže baka nije normalan, ne moram ja nikada se prilagođavam formama, stopama moga oca svi očekuju da hodam sada neka, ja sam doktor, dođite na pregled oralan. Za Zimbabvonija, u danu Milke dobijam, u stanu riba Прска малце. U svemu od svih bolji sam. Za Zimbabvonija, u Ова е јако, сад возим два понија. Одамно Милфе, нешто за милфиците ми збори тука, не можам да сватам. Али тоа е, вчера искочи песната, еднашка само ја слушнат, ова е втор пат. Stanu Milke dobijam, u stanu riba Не, како одамна милките ги добивам, така нешто. Gomila, u svemu od svih bolji sam. O meni priča sinak, baba, tetka, mama, strina, jer kidam kako snijam, od toga imam keša milje, ne mogu se svidjeti svima i neću kad vidim kakvih debila ima. I pizda. I šta? Njima usta piše. Vidiš da kidam se ove godine. Hoćeš da uspeš ti samo zovi me. U životu uživam, a ne moram da popijem. Vozim se ponijem, svaki dan imam da dolijem. To ti je tako, molim se da razumeš te potine. Али признајте, значи, старата им е врв и водич во овој спот. Феноменално испланирано, не знам чива идеја било да се несе таква постара личност, али окей, окей. Десетче за старата, десетче за битот, нула има за она што кажуваше дека секој сака како него да биде, секој цифри сака да брои како него, секој сака да пцуе, ама ви објаснив претходно, да не должам, 10 минути снимам, а тука ни остана уште нешто помалку од минута, да завршиме и да завршиме. Џаба сте копије, оригинал со кошто ролије. Могу да вас болијем, сите сеци, а не постите, треба да се молите, јер сам икона ко Коби, еј. Морам ја речи да сада је крај, корона убија насе, бај-бај. Одлазим сада полако у рај, пишећу по вама одозго саки дан. Завозим вагони ја. Значи, нема што тука. Добро е, добро испланирано, добро е покриено и се тоа трае се помалку од 3 секунди. Не знам зашто, може малку подолго да го издолжи тоа, али е окей, се разбира. Знаете како е овдека на Балканов, оној кој што нема финансии да плати на YouTube, односно голема сума е тоа, дали се работи за илјадници или се работи за милиони, дали лиценца се купува или дозвола од горе, од врвот на YouTube, можеш и гол или да се соблечеш, снимаш, нема ти ударат ни страјк, ни копирајт, ни ништо. Опа! Мислам дека и се виде нешто. Оп. Гледате тука малце така извира. Извира тука малце, гледате? Или пак може да ми се причинува, може да е сенка нешто. Се е могуче, ме разбираш. Али песна флекс курас. Нема везе, нема везе. Опуштено, опуштено. Као демек сега влегува полиција, ле, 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 опуштено, опуштено. Гаси камера, гаси камера. Тоа е, значи, тоа беше од оваа песна на Бака Прасе, „Лична“ се нарекува, и е стварно лична, јеби га, на сајабанци. Да, вие оставете лајк ако ви се допадна ова, коментирајте, шернете го видеото, донирајте за развој и поддршка на овој канал и така натака и така натака. А ние се гледаме во следно видео, до тогаш поздрав, чао!